Дали синоќа на власти беше најважно да спроведе правда или пак единствена цел беше алфите во живо пред камери да му стават лисици на рацете на екс-премиерот Никола Груевски? Оркестрирано дел од медиумите заедно со единицата за потраги и мобилната единица на полицијата хараа по зградата каде што живее Груевски со семејството. Не беше спорно за алфите што разговорот по радиостаниците се пренесува во живо, а овој пат не беа ниту толку нервозни што им се откриваат лицата во јавноста. Остана неодговорено прашањето како медиумите чекале пред зградата на Груевски, кој им дозволил да пренесуваат акцијата во живо, на катотот семејниот стан на пратеникот на ВМРО ДПМН. Овој одговор одбегна го даде и министерот Оливер Спасовски. Филмот продолжи во близина на партиското седиште, односно кај катната гаража Тодор Александров, преглед на автомобили, легитимирање на лице и на влез и на излез. Вчера немало обсада никаква ниту на политичка партија, ниту на било кој друг објект, постапувајќи врз основа на наредбите и тоа што го имавме како проценка за можните локации. Имаше политички службеници во близина на седиштето на ВМРО ДПМН, имаше контрола на автомобили, меѓутоа никако не стануваше збор за обсада, ниту па за било какво действие кој што е насочено кон ВМРО ДПМН. Но министерот не одговори дали алфите имале сознание па поставиле патроли околу седиштето на опозицијската партија или единствен извор на информација им била спекулациите на медиумите. Полицијата немала налог да влезе во седиштето на ВМРО ДПМН, што значи дека не биле доволно убедливи пред судот да им даде пас да влезат внатре. Генералниот секретар Јанушев јавно ги повика кога имаат потребниот налог, вратите на партијата им се отворени да пребараат внатре. Ќе дојде денот кога за ова ќе одговарате и вие кои го извршувате ова сценарио, но и оние кои што го нарачаа и организира ова по наредба на Заев. Доколку полицијата поседува налог и на вистина се сомнева дека Никола Груевски е во штабот позади, може слободно да дојде и со нас да провери. Ова е политички прогон, ништо повеќе, ништо помалку. Скопскиот кривичен суд вчера по завршувањето на работното време побара од МВР да распише патерница по Груевски, бидејќи во неколку наврати курирот на судот не можел да го најде на домашната адреса, за да му го даде решението за издржување на затворска казна од 2 години. МВР во ист момент објави фотографија на Груевски на сетот дека го бараат со патерница. ВМРО ДПМН бара синоќешната акција на полицијата да испита внатрешна контрола како и народниот правобранител.